Добар ден, град Скопје започнува со реставрирање, односно обновување на дрворедите покрај градските булевари. Овдека денеска се наоѓаме на улица која што е на општина Центар, Теодосиј Гологанов, каде што засадуваме нови 40 садници кои што во изминатиов период беа пенушки, бидејќи овие дрва овдека беа исечени. Наш императив е да го обновиме зеленилото секаде онаму каде што било уништено. По градските улици, градските булевари имаме некаде околу 500 пенушки, кои што во овој момент екипите ги отстрануваат и засадуваме висококвалитетни дрва, при тоа водиме сметка да дрвата кои што се засадени и кои што ги садиме овдека и на другите места да бидат оние кои што всушност и биле исечени. Затоа овдека во денеска од 40 дрва, 33 се јавори, а седум се капели, дрва кои што биле отстранети во изминативе 7-8 години. Мојот императив е градот Скопје да ја подобрува животната средина, таа борба е секојдневна, перманентна како институции. Садењето на зеленило е влог во поздрава иднина, да оставиме зад нас на идните генерации една многу поздрава животна средина од онаа во која што во моментот градот живее. Во текот на оваа есен, бидејќи веќе започна сезоната на садење на дрва во соработка со општините од град Скопје, нивните екипи механизации, предводени од Паркови и зеленило, ќе засадиме некаде околу 3500 нови садници во градот Скопје, со што сериозно ќе го зголемиме нивото на зеленило во нашиот град. Благодарам.